Драги Змијанац посочи дека 8 лица во Македонија сториле полов напад врз деца, но како што тврди тој, се уште не ги стигнала правдата и се недостапни за органите на прогонот. Првиот човек на Меѓаши вели дека има и други девојчиња кои биле сексуално злоупотребувани од постари штитеници на домот 25 мај. Според него пропусти има во системот, кој мора да претрпи измени, особено во законската регулатива. Министерството за труд и социјална политика да малце подлабоко проработи, да пронајде и други сторители, да направи истражување и истрага и на поранешни штитенички, за да нема застарување на делото полов напад на дете. Бараме воведување на така наречениот Марин закон, нема застарување полов напад на дете под 14 години и тоа треба да биде во законската легислатива. Јасмин Реджепи од Леги извели дека децата кои претрпеле насилство не се социјализираат, туку се оставени на маргините на општеството. Тој вели дека постојано треба да се прават контроли кои ќе ја наблюдуваат работата на штитениците во домот. Многу малку се потсетуваме на нив и како такви, како заборавени, и оние луѓе кои што работат со нив се заборавени. Значи нема контрола не се прават психолошки тестови на нив, не се работи за да се организираат семинари, за да се види нивното ментално здравје, бидејќи не секој е способен и може да работи со деца. За насилството врз децата се дебатираше и на меѓународната конференција на која учествуваат делегати од 10 држави. Половина од децата во светот искусиле физичко, психолошко или сексуално насилство. Затоа е потребно борба на граѓанскиот сектор, институциите и религиските заедници. Според Фретни Абера од Аригато Интернационал од Најроби, Кенија, кој е директор на иницијативата за крај на детската сиромаштија, потребен е тристран пристап во справување со овие проблеми. Тој рече дека треба да се види каде се пропустите и проблемите, потоа тие да бидат мотив за менување на политиките за решавање на проблемот, како и воспоставување социјални промени. Проблем кој е на Балканот и регионот е исклученоста на ромите. Секаде треба да се избориме за ромите, да не бидат исклучени, да не бидат предмет на нееднаквост и да не бидат запоставени. Потребна е промена на политиките, но и промена на свеста. Луѓето треба да размислуваат поинаку. Статистиките презентирани на конференцијата покажуваат дека половина од децата во светот биле физички, психолошки или сексуално злоупотребувани, а на секои 5 минути по едно дете убиено при насилство.